ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ денес си делеа удари во пресрет на обвиненијата за трагедијата во Кочани. СДСМ бараат кривична за Јанев и оставка од Тошковски. ВМРО-ДПМНЕ пак истакнаа дека јавното обвинителство има обврска да постапува и превзема дејства. Пукна балонот на лаги и манипулации на СДС во врска со истрагата за несреќата во Кочани. Сите може да видат дека институциите постапуваат професионално и неселективно. Лаги и манипулации се сите тврдења дека институциите постапуваат по притисок на опозицијата, невешти пиар обиди на СДС да ќари некој политички поен. Потенцираме дека МВР и институциите на системот ги доставиле сите потребни докази и информации за несреќата во Кочани до јавното обвинителство уште пред еден месец. Денес се потврди сѐ. СДСМ ја говореше вистината за Кочани од првиот ден. Уапсените полициски службеници вчера се лица кои СДСМ ги објави во серијалот „Вистината за Кочани“ како директно одговорни за дозволување на нелегалното работење на дискотеката „Пулс“ и за сите безбедносни пропусти. Благодарение на објавените факти и притисокот, конечно се постапува. Но не смееме да заборавиме. Четири месеци директорот на Бирото за јавна безбедност Александар Јанев, министерот Панче Тошковски, целиот врв на ВМРО-ДПМНЕ се обидуваа да ја прикријат одговорноста. Без одговорност за Јанев, Тошковски и Мицковски нема целосна правда. А правда за Кочани мора да има.